Здраво, јас сум Иван, имам 30 години и работам како софтвер инженер во Швајцарија, во Цирих. Во 2016 дознав за една студентска организација и преку нив има можности за пракси во странство, така да преку нив дојдов во Цирих. Многу е добро кога ќе се здобиете на млада возраст со едно такво искуство во странство, што ќе ви помогне за понатамошни можности. Како практикант заработував двојно или три пати повеќе отколку како инженер во Македонија. Колку не би нашол адекватно место за работа спрема тоа што го учам, би бил приморан да го направам тоа. Не, ова што го имаме не е стандард, туку се основни потреби кои треба да ги имаме. Колку еден млад аплицира за овој грант, добива 6000 неповратни средства. Колку имаме двајца содружници, грантот се зголемува, финансиска поддршка на 12.000 евра. Законот за младински додаток е исто така интересна политика, 3000 денари дополнително се до навршување на 23 годишна возраст. Ми е важна слободата. Се бара работа од далечина и флексибилно работно време. IT професиите се професии на иднината. Се надеваме дека политичките партии заедно ќе седнат и ќе разберат дека овие работи се приоритетни за секого, а не зависат од одредена политичка партија.